Ова е гласот на Стефан, гитарата на Мартин, дуото Next Time, кое што ги слушате на 947. Ми рековме денеска ни се гости во Сити Радио. Момце, добро дојдовте. По кој пат? Памтите ли си? Бројте ли колку пати сте дошле во радио се? Па, не знам, само поблиску до микрофонот. Не памтим, искрено ти кажам, али многу ни е мило што е денес на три гости, како и стално. Тука сме со повод, нели, да промовираме песна и да се дружиме. Така, мене ми е многу мило што го одбравте Сити Радио за прв пат да го промовирате вашиот нов материјал. Воедно ова и најава на новиот албум кој што ќе го добиеме наскоро од дуото Next Time. Мартин, можеш да ми кажеш накратко на што правевте вие периодот? Дали само музицировте, бевте негде на одмор, одмаравте, што правевте? Па, одмор не немавме оваа година, поради тоа што е работевме на нашата нова песна. Се трудевме, мислам, сакам да кажам дека подолг период ја работевме песнава. Ми одзема многу време, меѓутоа, ете, задоволни сме од финалниот производ, како искочи песната, се надам дека на сите ќе им се допадне. Прочнем ја правиме и за нас и за нив, да им се допадне. Не бевме на одмор, работевме, игравме футбол, внимавме малце на линијата. Добро. Повеќе време ти требаше да напишеш музиката за новиот сингл кој што ќе го слушнеме во продолжение, или повеќе време ти требаше да го научи солото на Bed of Roses што го имаше извадено како видео? А знам дека ме следиш цело време, не ми ставаш лайкови. Не ти ставам лайкови, од проста причина што луѓе може погрешно да не сватат. Така? Да. Па и нека не сватат, да кажам со ова розео, ако што ќе ова. Тоа, розео, тоа сте го. Така, стално си носам. Муабедот ми е за новата, за новата песна. Новата песна, да. Значи, ваша музика? Наша музика, заедно со Лазе, ја работевме песната. Стефче го напиша, Стефан го напиша текстот. Супер искочи се во глобала. Не е гитарска песна, како што сме имале, како што беше на Next Time, што ја говорите. Меѓутоа е така некој помодерен стил, каде што секој ќе се пронајде. Заразлива е темата што иде и мислам дека ќе биде добро. Так, Стефан, ајде зборуваме малку за текстот бидејќи ти го напиша. Дали нешто ново ќе слушнеме од Next Time, бидејќи ќе спомнавме за музиката, не е гитарска, не е толку рокерска како претходните два албуми. Дали тоа значи дека ќе се менува нешто и со текстовите во вашите песни? Тоа, во глобала сакам да сменам малку, меѓутоа пак мора да се држам на она што сме го доживеале сите ние, значи луѓе на планетата. Така да исто и ја во овој случај. Едноставно песната се работи за сонувач кој што едноставно сонот му е поубаво од јавето и не сака да се разбуди од сонот затоа што е преубав. Да. Може би се работи за нешто што го изгубил и што сака да го има, па нека да го изгуби будејќи се. Тоа нешто сакаш индиректно да пренесеш на публиката или пак сепак станува збор за инспирација која што ти била моментална? Па мислам дека моментална инспирација, меѓутоа може и дека сум се препознал периодов, не знам, може и во минатото. Так, ајде да зборуваме малку за целата инспирација. Знаеме музика како се прави, дека треба многу време да седнеш на клавир или на гитара, на што и да компонирате и да... На стол. Ја на што? На стол. На стол седиш најчесто? Да. А стоечки некоја си компонирал? Ти стоечки си компонирал. Оно што ме интересира мене е инспирацијата на Стефан за текстовите. Каде најчесто ја бараш инспирацијата? Имаш ли некоја посебно место кај што одиш, се затвараш и викаш сега ќе пишам текст или? Добро прашање да ти кажам право, се гледа да си добар водител. Искрено, оваа песна имав као демо, текстот ми беше као демо, го напишав демо текстот дома, меѓутоа официјалната верзија на текстот се случи во на работа во канцеларија кај што имаме, кај што работи мајка ми. Ја позовив мајка ми, едноставно седав на компјутер, ми дое инспирација, идејата и таму ја напишав оваа песна. Так, Мартин, колку е тешко да се пишуваат песни денешно време, бидејќи реално никој веќе не измислува топла вода, посебно со фактот дека има продуценти кои што имаат 10 семпла и ти даваат можност да одбереш, па ти викаат направи ова за да биде еден од новите хитови кај нас, па и во светот, затоа што реално гледано и светскава сцена некако не е иновативна, или прават ремикси на стари песни, или пак прават песни со тритан. Тоа и кај нас во последно време се случува, каде што гледам дека публиката го прифаќа тоа. Ние како авторски бенд се трудиме да компонираме што е можно повеќе наша музика, оставиме да бидеме оригинални во тоа што го работиме. Затоа и оваа песна ми одзема многу време. Значи не е лесно да напишеш песна, знаејќи го фактот дека треба да погодиш сечи вкус. Мислам, не можеш секој, али во глобала треба едно 70% од публиката да погодиш песната.
така да тешко е и многу, многу време ни оде тоа. Затоа на крај мислам дека слушна песна на ти. Да? Да кажеш дека... Јас ќе слушнам уште еднаш. Да, се вклопува во, во она поп-рок сцена. Наменски е правена. Так. Значи, еве сега имаме и много чуја 12 септември, каде што... Ќе збориме за тоа се, полека не ми се меша во концептот. Ја за музика да прашам. Да, кога правевме, сега да кажам, кога правевме песната, мора прво да гледаш на сцена кога искочиш како ќе реагираат луѓето. Знаеш ли да бидеш перфекционист и да седнете со Лазе, бидејќи нели Лазе Цветковски е човек од кој што заедно се дебе го правиш аранжманот на овој нов сингл. Знаете ли да бидете перфекционисти, два дена да ви треба да искомпонирате песната, а месец дена да ја аранжирате? Цела година ја правиме, а два дена аранжираме. Да? А значи обратно? Па обратно е, мислам, човекот си има и мал милион други обврски. Так. Така да тешко и он да не најде нас, ние да го најдеме него. И меѓутоа во глобала се снаоѓаме, добро функционирам со Лазовски. Так. Стефан, оно мене што ме интересира е, што да очекуваат вашите фанови и сите оние кои што ја сакаат музиката на Next Time од новиот трет албум? Дали е нешто, ќе биде нешто поразлично, бидејќи реално светот во раце се вика е новиот сингл да откриеме, е нешто ново од вас кое што ќе покаже нешто поразлично на сцената или сепак ќе се задржите до она веќе препознатливо? Па како, како звук, мислам дека не сме имале во овој стил песна. Mm-hmm. Публиката остана да, да реши дали сме имали или не сме имале. Имам уште една песна која што ја напишав, текстуално е многу различна, значи не се работи за љубов ни за меѓу машко и женско, едноставно се работи за поврзаноста кон пријателите кои што се отидени на сите страни од светот. Така да може и таа песна да искочи сега, сега, сега за сега како демо. Ја ова не сум го знал. Така да може преку таа песна да покажеме нешто текстуално ново од нас, така да мислам дека. Е, сега брат ти рече, ја ова не сум го знал. Има ли нешто што криеш од брат ти, нешто што не знае за, за тебе па, или за вашата музика? Доколку ја правам, имам идеја и ја правам музиката, едноставно не, не кем да чуе он додека не, додека не е, значи, готова. Mm-hmm. Затоа што знае понекогаш и да се смее. Знае да мрчи? Да, да, знае. Кале, бе, со ова, бе, знае така да ти кажа. Але, мака ќе рече, але, кај поминаш со ова песна? Кај ќе ја пешам? Кој ви е најголем? Кој ви е најголем критичар тоа кажа? Јас, значи, критичар? Јас. Добро. Кажи го... Немате некој официален дома критичар? Мислам официален критичар. Сите може да ти бидат критичар, не може да... Не може да слушаш еден човек само. Так. Публиката, ако ќе ставиш песната пред публиката, ако има реакција, тоа е најбитно. Значи не е битно дали другарите му се свиѓа или слуша. Так, ајде за самиот крај на денешниот наш разговор да го кажеме тоа што, што треба да се најави. Од 11 до 15 септември се случува 6-то поред издание на Пиволенд, овој пат на Скопското кале. Прво, колку пиете пиво ме интересира? Па, не сме многу. Со оглед на тоа што сте футболери. Сме, да, меѓутоа не претеруваме. Меѓутоа го подржуваме како пијалок. Так. И го подржувате Пиволен како артисти кои што ќе настапите на овој фестивал во четврток на 12 септември, а од 20 часот до 21:30 настапувате вие. Што ќе им понудите на слушателите и посетителите? Епа, најпрво само кажам дека после 2009 година кај што беше се случи нашиот прв концерт во универзална сала кај што беше препуно. Не сме имале настав во Скопје, сме имале ни цела Македонија, меѓутоа не во Скопје. Сме имале во Европа, нели, пошто на Евровизија. Па, на Балканов, Евровизија и слично. Мислев да настав во живо со бенд. Меѓутоа, ова ќе биде голема шанса за сите што не веруваат или немале шанса да не чујат. Значи да не чуват и да се уверат во нашите квалитети, ние сме желни за докажување. Така е, тоа беа момците од Next Time, ова е нивниот нов сингл, темата е Светот во раце, уживајте за прв пат премиерно во Македонија.